Неколку стотици илјади демонстранти ги исполнија улиците на повеќе романски градови во еден од најголемите протести од падот на комунистичкиот лидер Николај Чаушеску, извикувајќи кратци и одете си. Романците протестираа против декретот кој владата го усвои во вторникот, а со кој се ослободуваат функционерите обвинети за корупција. Протестите ескалираа кога демонстрантите почнаа да фрлаат пиротехника и димни бомби кон полицијата, која возврати со употреба на солзавец. Дојдовме за да заштитиме нашата земја против криминалците кои не го почитуваат владењето на правото, да ги заштитиме нашите права и интереси, а не нивните. Барам веднаш да се укинат декретите. Најпрво оваа влада ослободува криминалци од затвор и со тоа го прави крадењето легално. Според декретот, секоја злоупотреба на службена положба за проневера на помалку од 44.000 евра од јавните пари нема да има можност да се казни со мерка затвор. Левичарската влада, предводена од премиерот Сорин Гриндеану, вели дека на тој начин се решава проблемот со преполните затвори, додека критичарите сметаат дека декретот бил издаден за да се ослободат неговите сојузници кои се обвинети за корупција. Против законот се произлезе и председателот на Романија Клаус Јоханис, како и главната обвинителка на Националниот директорат Лаура Ковеси, која смета дека овој декрет влијае врз 1/3 од незините обвиненија. Во меѓувреме, 6 западни држави изразија длабока загриженост од одлуката на романската влада. Во заедничко соопштение, амбасадите на САД, Канада, Германија, Франција, Белгија и Холандија известија дека ова може да ги поткопа успесите на Букурешт во борбата со корупцијата и да ги стави под прашање незините меѓународни партнерства.